Српско-хрватските политички препокувања го скисна македонското Грузија. Над 1000 превозници на свеж овош и зеленчук заглавени на граничните премини помеѓу овие две земји. Официјално од Загреб велат дека проток нема поради паднатиот компјутерски систем, додека од српска страна на камионџите им било пренесено дека застојот е направен поради одлуката да се затворат граничните премини како превенција од огромниот наплив на емигранти, но покрај големите економски штети на компаниите кои извезуваат пред се свежи производи кон Европа, најмногу настрада камионџите кои без дотур на храна и вода на Бајалково седат веќе со часови. Овие штети што сега се бројат ќе бидат огромни, не само за транспортерите, туку и за извозниците и увозниците на стока. Застојот е ненормален, особено бидејќи знаеме дека сега имаме извоз на свежа стока, како што се грозјето, јаболката, сливи и други производи кои што не трпат долг транспорт. Револтираните камионџи во текот на денот направиле блокада на автопатот при што сопрени и патниот сообраќај, па сега присутните на терен велат дека на граничниот премин владее тотален хаос. Оние пак што се упатени кон Европа се пренасочуваат кон унгарската граница, каде иако има долги колони, сепак по неколку часа се минува границата. Буквално имаме целосно затворени премини меѓу Република Србија и Хрватска и што е најинтересно, затворено е во сите правци, значи во одење кон државите од Европска унија и кон враќање навака. Колку и како ќе успеат некои да најдат алтернативни патишта е прашање дали воопшто можат да излезат од некоја колона, затоа што колоните веќе не се мерат со метри, него се мерат со километри. Од Макамтранс велат дека компаниите ги пресметуваат штетите, најпогодени од состојбата ќе бидат токму транспортирите кои за еден ден поминат на граница губат и по 1000 евра.